Тројца членови на клубот за планинарски спортови Москито од Кочани беа учесници на традиционалното маратонско трчање што се одржа во Скопје, при што забележаа солидни резултати. Лоранс Марков, Борис Попѓоргиев и Круме Цеков, кои ги бранеа боите на клубот, учествуваа во трката за полумаратон, при што најдобар резултат постигна најмладиот Попѓоргиев, кој патеката долга 21 километар ја истрча за 1 час 49 минути и 17 секунди. Марков заостана зад него 1 минута и 5 секунди, додека Цеков го заврши полумаратонот за 2 часа 3 минути и 32 секунди. Екипно тие се пласираа на 32-то место од вкупно 46 пријавени тимови, додека во поединечна конкуренција Попѓоргиев се најде на 220-то место од вкупно 975 маратонци кои ја завршија трката. Продолжувајќи со другите редовни активности од годишната програма за работа, Клубот за планинарски спортови Москито за овој викенд организира планинарски марш на Плачковица, односно искачување на два од нејзините највисоки врвови. Патеката е долга околу 22 километри, при што движењето ќе биде кружно. Местото на тргнување е од центарот на селото Блатец, со искачување на врвот Чупино, а потоа по планинските сртови до врвот Белкамен. Планирано е попатно да се прават паузи со можност за берба на див лук. Според досегашните искуства, за да се помине патеката ќе бидат потребни 6 до 7 часа. Заинтересираните за учество на турата е потребно да дојдат во паркот во Кочани в недела во 7 часот, при што со себе да понесат неопходна опрема за планинарење. За идниот викенд пак, од Москито најавуваат уште еден планинарски марш, што ќе се реализира низ Осоговските планини и искачување на врвот Китка. Заинтересираните за учество на овој марш треба да се пријават кај претседателот на Клубот за планинарски спортови, Круме Цеков.